учениците се враќаат во училишните клупи по зимскиот распуст. Од денес започна наставата во второто полугодие за околу 270.000 ученици во основните и средните училишта во државава. Имено во Штип за околу 6.500 ученици, од кои 4.000 ученици во основното и 2.500 средношколци, е прв училишен ден во второто полугодие од оваа учебна година. Јане Сенански има околу 800 ученици, редовно почнавме со настава. Временските прилики диктираат дека малце повеќе ангажирани треба да бидеме околу грејењето. Имаме доволно нафта, имаме доволно електрична енергија, така да сме по тоа прашање во ред. Температурите се како што се, значи спремни сме со настава, редовно дојде учениците за прва смена, значи превозот функционира беспрекорно, нема проблеми со превозот. Училиштето е затоплено, значи како и секој што е било. Нафта и односно средства за грејење имаме во доволни количини. Истовремено средните училишта се подготвуваат и за екстерните испити, кои за матурантите започнуваат веќе од понеделник. Ние имаме 176 матуранти, ќе бидат опфатени сите предмети, полагаат во понеделник, во вторник, во четврток и во петок. Значи полагањето се одбива меѓу 25 и 29. Ние сме спремни, очекуваме да биде се во ред. Вкупно ќе полагаат 207 ученика, значи по два предмета 207 ученика. Првично се истакнати кога учениците ќе полагаат, значи кој ден ќе полагаат, уствари кој ден ќе полагаат, додека предметот ќе го дознаеме 3 дена пред започнување на проверувањето. Инаку распустот за сите ученици оваа година започна еден ден порано, бидејќи февруари има 29 дена, а секоја учебна година треба да има 180 работни денови.